Спорот помеѓу Северна Македонија и Бугарија е една од главните точки во Европскиот парламент кој расправа и гласа за годишниот извештај за Македонија. Последните предлог амандмани на четворицата европарламентарци за извештајот на Европскиот парламент за напредок на Македонија вливаат надеж дека одредени струи во Европа застануваат отворено на македонска страна и притоа силно ги осудуваат бугарските потези и уцени. Известувачот за Северна Македонија и автор на извештајот, бугарскиот европратеник Илхан Кјучук, пред почетокот на дебатата, порача дека е важно Северна Македонија и Бугарија да продолжат со конструктивен диалог за постигнување на компромис за акцискиот план. Hope that both countries, North Macedonia and Bulgaria, will resume the constructive dialogue on the pending bilateral issues in order to achieve sustainable results. Reaching a compromise over an action plan of concrete measures, of implementation of which is to be regularly assessed in accordance with the Friendship Treaty, would restart the process and would allow the Council to convene the first intergovernmental conference as soon as possible. As I am convinced that further delays will put at risk the credibility, objectivity and reliability of the accession process. We have to focus on the bigger picture. Throughout building trust together, we build our common future within the EU. As we need more bridges than unite us, than walls on division. Еврокомесарот за проширување Оливер Вархеј изрази надеж дека се уште е можно првата меѓувладена конференција со Северна Македонија да се одржи за време на португалското председателство со Европската Унија. Вархеј го пофали извештајот за напредок на Северна Македонија на патот кон Европската Унија и оцени дека тој се совпаѓа со наодите на Европската Комисија. As you know, regional cooperation and good neighborly relations form an essential part of the country's process of moving towards the EU. It is important that bilateral agreements, including the Prespa agreement with Greece and the Treaty on Good Neighborly Relations with Bulgaria, continue to be implemented in good faith by all parties. In such a pivotal moment, I encourage both Skopje and Sofia to redouble their efforts to find a mutually acceptable solution to the pending bilateral issues. I would like to echo your report by encouraging all parties to act in a constructive manner and to refrain from statements or actions that might undermine the EU's wider interests. Еврокомесарот оцени дека Северна Македонија има уште многу работа во делот на реформите. На дебатата за извештаите за земјата од Западен Балкан, европратеничката Тања Фајон оцени дека бугарското вето за преговорите со Северна Македонија е неодговорно. Таа порача дека едностраното делување нема ништо заедничко со критериумите за членство во Европската Унија, додавајќи дека Бугарија треба да го повлече своето вето, бидејќи, како што рече, кризата што ја предизвика ќе го загрози процесот за проширување за другите земји од регионот.